Хурем Султан дојде. Нека влезе. Величествен, посакав да ве видам. Добро стори, љубена моја. Кажи да не имаш некој проблем. Впрочем, не сум јас таа што има проблем. Посакав да им помогнам на жителите во село Драчево. Имало некој мост што личел на бина, но величествената султанка вели дека е забрането. Вие сте посакале да биде така. Точно ли е? Да, Хурем, точно е. Лани пред изборите го почнавме тој мост. Не сакавме да изгубиме гласови и така наеднаш го почнавме. Но нека не те засега тоа тебе. Не си ја мачи таа убава глава со неважни работи. Сулејман, јас сум твоја венчана жена. И се што те засега тебе, ме засега и мене. Народот се буни. Велат дека се излажани и ќе кренат бунт против тебе. Не е нарно тоа. Љубена, идат локални. Тогаш ќе видиме што ќе правиме со тој мост. Ако го направиме сега, луѓето ќе заборават и на избори ќе гласаат за Бранко. Ајде, дојди, љубена моја, да те прегрнам и кажи ми како ми се децата. Сулејман, ако за два дена не се направи тој мост, и јас ќе гласам за Бранко.